Таман, викам, ке реплицирам и ке кажам конструктивни дискусии, фала Богу, пак незгодна порака. Но како и да, сепак реков, вие сте актер и го почитувам тоа, ни с актерството и ваквата употреба на зборови, се обидувате и сериозни пораки да испратите и пораки на внимание, дигање на аларм и слично. Но јас верувам дека и вие и ние сите сме за Европската Унија, за НАТО. И јас знам дека сме сите свесни дека без договор со Грција тоа е невозможно. И затоа е ваквата дебата. Вчера професорот Мукич ја кажа целата суштина и содржина на таа дилема што постои. Во делот на одлуката, но на крајот е определбата. Ќе ја пуштиме ли Македонија да го направи чекорот конечно? Јас го кажувам, тоа е како од внатрешноста некој, детето треба да го пушти на финки, за да има убава перспектива. Ама сам единец е дома, синот, и самохран родител е, родител. И сега како да се оддели од детето? А треба да го пушти, да има иднина. Нашето име го дополнуваме и го прецизираме, не го менуваме. Идентитетот го зајакнуваме. И од тука да се разбереме уште еднаш. Граѓаните на парламентарни избори го предават својот легитимитет и власт која што ја имат да бидат конечни на пратениците. За да односат одлука тие пратеници. За прашањето за името и договорот со Грција одлучивме сите да го вратиме во тој момент дадениот легитимитет и да го прашаме нашиот народ. И го пуштивме прашањето. И го прашавме нашиот народ. Граѓаните што одлучија излегоа и кажа, тие што не сакаа да одлучува, останаа дома. И Македонија мора понатаму да донесе одлука. Што после тоа? Тука сме исправени. Јас позитивно го сваќам и предлогот да седнеме со вашиот лидер Мицковски, да разговараме, секогаш сум бил за диалог. И секогаш се комплетно отворени моите намери за разговор. Јас исклучиво само низ разговор верувам дека се изнаоѓаат решенијата. И затоа и вака се обраќам и на парламентот вчера и денеска. Премногу е делби и поделби во Македонија. Апсолутно не ми паѓа на памет да влијам на институции, судови, обвинители. Но сите знаеме дека треба се помирим. Треба се простим. Од тука делбите ни паѓаат во државата. На секаде по вертикално ниво. И апсолутно сум за. Само ќе потсетам на лидерските средби пред да дојдеме до референдум. Безусловно прифатив и техничка влада, оти не бе пред 100 години опозиција која бара, пред една година бе, и треба да се даде. Ја прифатив. Прифатив во делот на председател на ДИК да биде од опозицијата, заради тоа што сме го добиле порано како опозиција. Истото тоа. Прифатив дека треба да ја јакнеме независноста на партиите, од фирмите и бизнисите. И го направивме тоа. И не го условував, ништо се реве. Следниот состанок беше за референдумските прашања. Заради тоа што верував дека сите сме одговорни на крајот на денот. Јас останувам низ дебата, заедно сите, да го најдеме решението. Македонија мора да има иднина. Не можеме да не кажеме ми не знам што. Ама ќе ја биде или некој друг начин ќе најдеме. Заедно ние мораме да ја најдеме иднината на Македонија и патот кој што ќе го очекури да дојде до таа иднина.